Добро, дозволете да изразам задоволство од посетата во Црна Гора. Секако ова е прекрасна прилика да искористиме и можноста за билатерална соработка и разговори овде на територијата во Црна Гора. Навистина, можеме да кажеме дека двете земји имат само перспективи пред себе, без нито едно отворено прашање. И оно што е важно, веќе поставуваме соодветни чекори, кои што само ќе ја јакнат соработката помеѓу нашите две земји. Во тоа име, сакам да објавам дека е усогласен текст помеѓу Република Македонија, Република Црна Гора и Република Босна и Херцеговина, заедно со нашите кабинети и ние како председатели на владите, текст кој што ќе биде испратен до сите авионски компании кои што работат овде во овој регион, за да не испратат понуда до сите нас за воспоставување на авионска линија Скопје, Подгорица, Сараево и обрнато, за да можеме секако ова важно прашање конечно да го решиме, верувајќи дека сето тоа ќе овозможи нови економски перспективи, но и нови перспективи на секаков вид соработка. Пред се мислам на туристичката соработка, мислам на она што значи културна соработка, соработка во областта на спортот, на образованието и буквално на сите други аспекти од секојдневниот живот на граѓаните.